Драги мои, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание на Јади Бурек на Скајнет телевизија. Како што ви ветихме и како што ви најавихме, туку е за мене високо почитуваниот професор доктор Љубомир Цуцуловски, професор на Универзитетот Свети Кирил и Методи на катедрата за филозофија. За филозофија. Но посрочно ми рековте дека вие сте филозофија на религијата и во филозофијата, тие две да ги држам така. Но добро, ја сакам да почнем првино од она како се запознав со вас. Се запознавме на една вечер случајно и цела вечер правевме муавет, тоа ми изненаде пријатно, бидејќи ја знав претходно како колумнист, така ја запознав, дека сте голем љубител и познавач и аудиофил, значи на хай-фай саундер. Откривте ли некоја филозофија во звукот и бидејќи е тоа еден од најабстрактните уметности што постои, уметноста како конкретна, една цела генерација се занимававме со совршеноста на звукот, колку фанатично ја баравме со купувајќи опрема и така натаму и така натаму. Останавте ли и понатаму љубител на чистиот и убав звук? Да, сакам, меѓутоа за жал обидно не можам да го променам дома системот, бидејќи многу чини. Меѓутоа и тако како што е, сум задоволен. Говорам за стерео системот или хай-фай системот. А инаку точно е дека музиката се смета за една од најабстрактните, всушност и најабстрактна уметност, бидејќи преку звукови доволува најразлични сцени од животот и од светот. Добро, малку да го разбиеме ледот. Ја денеска имав многу работи да ве подпрашам, но добро, си направив белја. Добро, Јанко. Си направив една белја, бидејќи енциклопедија Британика ни е излезена, на која ќе се навратиме, но интересно што ми беше вашата последна колумна. Обично има доста да се искоментира, вие подолго време пишувате за фокус, многу интересни текстови кои се однесуваат за нашата политичка сегашност, за она што ни се случува, разјаснување на некои работи, па дури и одржување лекции по морал и етика на меѓународната заедница. Но денеска особено ми се ме дојми, бидејќи нели беше моја тесна запатен новинарите пред се, за вистината, за историјата и за безличноста, особено кај новинарите и кај оние што се обидуваат тоа да го пренесат како така. Насловот е многу жесток од вашата колумна и мене ме ежи, цела вечер сум под импресија од вашиот текст. Ќе се забрани ли серверот од првиче во име на меѓуетничкиот соживот? И тука во еден, може да се каже, повеќе, ја како го доживеав, не мора да е точна мојата дефиниција, и простете ми ако поинаку сум го перцепирал, се работи за една лекција по морал и етика, прво пред се до новинарите, и она инсистирање кај нас одамна за неутралност, за став, да се направат новинарите така наречени talking heads, кои нема да имаат став, туку се да биде неутрално, се да биде млако, и на крај да завршите со уеден текст кој е широк филозофски генерален, да завршите со за мене, бев изненаден, просто ме удри како во плексус, податокот за 20-та генерација кои биле од Кумровец 87-88 во политичката школа, од кој едниот завршил врзан во хотелот Бриони, а другиот и разнесен, не по своја волја, нели, а другиот седи денеска во власта и така натаму. Да, во Министерството за образование и наука. Па, професоре, ја не знам од кај да почнам. Знаете што, очеен е крикот, бидејќи искуствата што ги собирам од народот, што ни се случува. Во какво, може би ли ние едноставно, и дури мене ми е тешко да го исперцепирам ова време, што све преживуваме денеска во ова искривување на историја, во поднесување на договори, во изменување дневнополитички учебници по историја и така натаму и така натаму. Може ли едно ваше согледување да слушнеме? Прво да ви благодарам за вашето внимание, за вашата покана и за вашите пофални зборови за моите текстови, конкретно за овој текст, последниот.
а во кој помеѓу другото изразувам нагласена резерва против тенденцијата некако новинарството да се обезличи, да се говори безлично, бидејќи не знам зошто безличниот говор би бил по значен или по битен или по високо отколку личниот говор, говор кој говори во мое лично име. Тоа е насочено против она квази филозофија која владее, за жал, на нашите простори, меѓутоа не, и не само на нашите простори, а која може да се сведе на следното, дека молчењето е злато или мудрост. Меѓутоа проблемот е како една мудра глава која молчи да е разликувата од некоја друга мудра глава која исто така молчи. Не е имена ко сите. Молчиме тогаш нејасно според што една мудра се разликува од друга мудра. Според тоа мора да се говори, тоа да се говори во лично име. И во историјата на филозофијата и воопшто во историјата на човештвото не се сочувани имињата на оние кои молчеле или имињата на оние кои безлично говорили, туку напротив, на оние луѓе кои филозофијата и своите дела ги пишувале токму од дното на својата душа, од дното на своето срце. Единствено, искрениот пристап, па макар бил и погрешен, а може човекот да го извлече, или човека да го извлече од ситуација во која се наоѓа и воопшто еден народ или едно општество и една држава во која се наоѓаат. Иначе молчењето може да води уште кон поголем молку, уште кон подлабоко тонење во калка во која сме навистина веќе до гуша. И целата ситуација подсетува на нешто што се случуваше пред 20-тина години во некогашна Југославија, кога Југославија веќе длабоко деше во економска криза која продуцираше политичка криза и така натаму. И некада 84-85 година бројни економисти и социолози и политиколози сметаа дека е достигнато дното на кризата, дека не се може понатаму. Во паѓањето тогаш еден мој пријател и колега од Загреб, професор на тамошниот филозофски факултет Жарко Поховски, кажа дека таквите оценки дека е стигнато со кризата во дното го подсетуваат на ситуација во која човек се фрла од 100-тиот спрат и некаде на 30-тиот спрат го прашуваат како те, вика, за сега е одлично, не сметајќи дека под него има уште 30 спрата. Така и ние може би мислиме дека ова дното, но за жал може би ова е некаде 30-тиот или 40-тиот спрат, а не чекат уште толку доле. Изгледа ги забораваме сликите на CNN што одат од Ангола, од централноамеричките или африканските, кога веќе неќе има ни кај да се сокрие човек во своите домови и така натаму, дека кризата може да се продлабочи уште повеќе. Кризата може да се продлабочи многу повеќе. Од една страна, од друга страна, оно што ми изненадува кај власта, тоа е што се добија на прв поглед впечаток дека тие се некако антимакедонски расположени, кога велам антимакедонски мислам и во етничка смисла, дека се привилегира одредено етничко малцинство, меѓутоа ако човек сериозно размисли, ќе види дека тие водат воопшто една античовечка политика, бидејќи штом ја обезвластувате државата, штом државата не може да функционира на сите делови од незината територија, денеска ќе бидат жртви македонци, утре ќе бидат жртви самите албанци, бидејќи кога дјаволот ќе ги тепа своите деца, тогаш почва да тугите деца, тогаш почва да ги тепа своите деца. А ние, за жал, пред себе имаме дјавол, кој еден ден не ке знае ни за нација, ни за етничка припадност, ни за религиозна припадност, тука едноставно тоа зло ќе се шири. Професор, така, не се води сметка воопшто за луѓето во Македонија. За демонологија нам ни треба, да. Не се води сметка за луѓето. Бидејќи, прашајте се како се чувствуваат оние луѓе кои се наоѓаат на некоја територија која е контролирана од бандити, помакар биле тие и албанци. Едноставно, злото не знае за национална или било каква друга припадност. Тоа се покрива со некаков национален плашт. А фактички, националниот плашт само му служи да ги оствари своите интереси или своите цели. Некои новинари ваш, со кои вие се познавате, тврдат дека имале разговор, например, со одредени групи на представници на некои албански села, каде самите доаѓаат и се жалат дека имаат проблеми токму со такви бандитски групи кои, нели, под плаштот на националниот интерес или албанскиот интерес и така натаму, едноставно ги тормозат и своите, бидејќи, нели, престанаа више директните конфликти со
со македонците, сега имаат проблеми со своите. Затоа и реков предходно дека воопшто на ова политика што се води кај нас е античовечка, значи не е тоа антимакедонска, току воопшто античовечка политика и доаѓаме помалку во парадоксална ситуација и тоа е добро, може би бидејќи од парадоксот или од абсурдот може да се роди. Вистината тоа е во следново. Никогаш албанците, барем во формална смисла, не биле толку присутни во власта, а ми се чини дека од друга страна никогаш албанците не живееле така лошо како што денеска живеат и нивниот живот исто така несигурен како што е животот на македонците или на било кој друг граѓанин во Република Македонија, што имено говори дека не станува збор ниту за човекови права, ниту за етнички или национални права, туку едноставно станува збор за сосем кои некви интереси. Сметате ли дека вие влеговте во една Дон Кихотовска борба? Пред да ви го објаснам зошто го поставив ова вака кон вас прашање, кога почнавте вие да пишувате со колумни во јавност, кажете на пример? Па интензивно почнав да пишувам кон крајот на 98-та година и почетокот на 99-та година. Тогаш беа третите парламентарни избори, 98-та, крајот на 98-та и наредните председателски избори, 98-та година. Мотивацијата беа настаните што се случува во Република Македонија, меѓутоа и пошироко на нашиот регион, бидејќи имаме бомбардирање. Да. Безмило сум бомбардирање на српскиот народ и на црногорскиот народ. Не рече во прашање Милошевич, според моја длабоко убедување, бидејќи Милошевич можеше многу лесно да се елиминира. Или политички, или дори физички. Меѓутоа и ден денеска е жив и здрав. А дека не се работеше за војна против Милошевич и одредена политика, говори податокот што жртвите на Сојузна република Југославија, најголемиот број се цивили, додека бројот на војниците е скоро симболичен. Се бомбардираше, да речеме, фабриката за тутун во Ниш. И таа имала некаков стратешки воен карактер. Еве, јас ќе ви кажам, ја бев сведок. Тогаш едноставно, ниједно човечко существо не може да биде мирно ако гледа дека се води војна пред негови очи. Да. Ако ден на ноќ на неговата глава, да, летат авиони, кои одат кај сусадот да бомбардираат, и ако вашите деца се и ден и ноќ вознемирени од оно што го слушате, што го гледате. Како доказ, ја изнесам еден податок кој до сега не сум имал прилика да го изнесам. Ја работев во агенција Микен Ериксон во тоа време и присуствував на состанок каде представникот на Colgate Palmolive, јас со сета материјална и кривична одговорност ова го изјавам, бидејќи присуствував на тој состанок, ја никој неам стенограм, во разговор со нас за време на бомбардирањето, бидејќи рече, вика, кажете ми само, дали е погодена фабриката Мирима Крушевец? Да, и таа беше погодена. И која дова, вика, тоа е добро, вика, за мојот бизнес, вика, сега, за да и така натаму, и така натаму. Во тоа време, иако после тој беше избркан од работа заради тоа, нели компанијата сепак е малку поголема од интересите на еден човек и си го задржа својот дигнитет, но замислите како еден капиталист прво размислува, не праша, и ќе имаше тука дојдено луѓе од нашата тогашната со кој се работувавме, Мекен Ериксон, не праша како сте добри или сте што ви треба, него дали е погодена фабриката за производство на слични производи кои треба да се пласираат. Вие бевте еден од ретките, зошто викам Дон Кихотовска борба, во кога македонскиот народ едноставно остана запрепастен од молчењето на интелектуалците. Вие бевте еден од ретките интелектуалци кои имаше храброст, доблест или лудост, како и да е, не знам, и ке ми кажете вие, да седне и да проговори против естаблишментот, да проговори отворено против власта, да проговори отворено против меѓународната заедница. Гледајќи ги дури и моите колеги новинари, кои просто срам ме фаќа, и политичари, кои за било која одлука трчаа кај американскиот амбасадор да го праша дали смееме ова да направиме и така натаму. Сметате ли вие дека се најдовте во една осамени, во една Дон Кихотовска борба, еден осамен крик во морето, бидејќи зборам од страна на вашите колеги? Па не би рекол дека бев, дека сум бил или сум и натаму се уште сосема осамен. Меѓутоа, за жал, мислам дека голем број на интелектуалци во Македонија интелектуално абдицираа.
значи интелектуално се повлекува и не го направи оно што секој интелектуалец треба да го направи, а тоа да биде на некој начин совест на својот народ и на својата држава. Некои ми сметаат дека сум слободен стрелец и дека тоа е мојата предност, заборавајќи едноставната вистина дека слободниот стрелец навистина има слободата да стрела каде што ќе посака, но дека воедно е тој метар пред која не стои никого и зад која не стои никого, односно дека е он исто така на слободен отстрел, многу полесно ако некој веќе стои зад вас. Така што не е баш многу лесно да се биде слободен стрелец како што некои сметаат. Понатаму ми токму тоа е иронично. Така да ве прашам. Ајде довршете мислата да не ме затоа што да има помалку иронични, само иронични настани да речам. Кога беше ВМРО на власт, тогаш ме смета за СДС-овец. Кога СДС дојде повторно на власт, ме смета за ВМРО-овец, што говори повеќе за нивната обземеност од одредени партии и така натаму, а не за... И лепење на етикети? А не, толку за мене, бидејќи, мислам дека интелектуалецот по дефиниција треба да биде критичар на обществото, на она што се случува околу него. Така? Еден вид на интелектуален коректор, не на практичен, колку на интелектуален коректор. А што се десува до на Дон Кихотство? Кај нас, не знам од кои причини, Дон Кихот многу пати се доживува како некоја пежоративна или посмешлива. Да. Мисла забораваќи дека... Да, будалетинка, забораваќи дека така наречениот реалист Санчо Панса беше само слуга на Дон Кихот. Реалистот беше слуга. Кој верно потенцираме тоа. Докај и кој плачеше заради неговата смрт. И постоеше заради... И во крајна линија, Сервантес не е познат поликот на Санчо Панса, току докум поликот на Дон Кихот. Некој смета дека Сервантес, пишувајќи го ликот на Дон Кихот или романот. Дон Кихот е предвестник на екзистенцијализмот. Бидејќи, борејќи се против илузиите, Дон Кихот фактички се бори за еден поинаков свет. Бидејќи доколку врховен критериум на вредностите треба да биде стварност, тогаш некој пат не би се поместиле од место нештата. Напротив, многу нешта постоат како факти, пегито прашање дали нивното последње оправдано или неоправдано. Погрешно се наведува максимата дека пред фактите и боговите молчат. Тоа е сосема погрешно. Боговите молчат пред вистината, меѓутоа не и пред фактите. За фактите затоа, имате секакви, да се дебатира. Имате секакви факти. Так. Факти дека постои проституција. Да. Факти дека постои криминал. И затоа не, се, не треба да се молчи. Факти, да. Факти дека постои, не знам, непотизам. И затоа треба да молчиме и боговите пред тоа молчат, или напротив, боговите по тоа разновнуваат. Но треба да дојме до вистината, до вистината зошто го имаме тоа како појам. Кај нас се праша како да постои еден одреден страв да се говори за вистината. Едноставно ја можам во најдобар пример да го приметам, луѓето кои ќе се јават и сакаат одредена работа, они едноставно се плашат за екзистенција, се плашат за работа, се плашат за све. Од друга страна, скоро све да имаат изгубено. Што е тоа што е тој еден колективен страф може би што владее кај нас во моментот да се проговори, да се изреагира, да се направи некаков пресврт, не мора радикален, но не мора на улица, радикален во главата нека почне, нели, деки, ајде се, Гоце Делчев велеше, нели, рече дека човекот не е роб затоа што има ланци на рацете, туку е роб на своите сваќања во главата, што е за мене една перфектна поговорка за оно што денеска нам ни се случува. Ја имам чувство, барем однака како што ја комуницирам и затоа се обидувам да дознам што повеќе од луѓето, постои еден страв на веќе изгубено све. Од што се плашат дека ќе изгубат повеќе? Или тоа е веќе на 30-ти спрат сме, па викаме уште малце, добро е, додека не ли останеме. Не, све наистина чудна појава. Од една страна има е огромен број на невработени, огромен број на стечајци, огромен број на социјални случаи, значи на луѓе кои навистина нема што да загубат, а сепак од друга страна страв. Сепак од друга страна страв. Може би затоа што се уште постои илузијата дека може нешто да се загуби. Макар што суштински гледано веќе е се скоро загубено и единствено што останува да се отпочне одново. И кога сме веќе околу илузиите,
Некој пат велат дека сме живеле во некој свет на илузии. Може би. Не го творам тоа, но оно што барем мене ми е прифатливо е следново. Подобар е свет со илузија, отколку свет без илузија или свет во кој се убиени веќе сите илузии. Во кој, значи, човечката душа е крајно убиена. И ако одите, да речеме, по патот кон средно водно, веднаш карши институтот за сейзмологија, има еден график кој скоро секојдневно го гледам, бидејќи често пати одам горе на водно, да, не на водно, току стварно одам на водно, да. Кој отприлике гласи по-добро ужасен крај, отколку ужас без крај. Да, одамна стои, тој график се појави за време на конфликтот. Кога се прашувавме, ќе не биде или не, и одлично го спомнавте ова во контекст на и на вашите пишувања. Имено ни се случи тој конфликт, за кој и ден денеска уште нема официјално што се случи, нема дефиниција со кој, од наша страна, од страната на Република Македонија и нејзините институции, се знае кој учествува и со како и кои беа, нели, но од другата страна се уште имаме недефинирани работи, кој учествува, од кај доаѓа, кого беа поддржани, што се случи, рамковниот договор. И вие бевте многу жесток критичар во вашите текстови, кога имаше едно просто, првпат после подолга деценија, едно умие меѓу новинарите да не се пипа со животот меѓуетнички, да не се критикуваат тие, нели, бидејќи ги, нели, самиот иде зборот, кога... Ке се врат. Да. Нека да е данете тука. Кога некога, амнестираните, нели, исто така да не се рачкаат, да не се рачка рамковниот договор, но вие останавте на, како жесток критичар на тоа. Што конкретно е тука, вам ви сметаше, а ние го готаме, го проколтуваме, и зошто го проколтуваме тоа така како што е? Не знам. Од една страна, се чини како луѓето да живеале амнезија. Кога велам луѓето, мислам пред се на политичари. Тоа не се замислуват како никогаш да не било оно што било. А при тоа, сигурно дека имаат асетјавање. Ово го говорам од следниве причини. Вие рековте дека се случи амнезија, односно амнестија, амнестија, како амнезија, на така наречените борци за човекови права од ОНА, УЧК или како сакате. Наречите, но тоа е една иста групација во основа. Еги тоа, обичниот народ заборава нешто друго, кое политичарите не верувам дека го забораваат. Дека до сега се случи три амнестии. Едната амнестија беше на Паравојската, која беше уапсена 1993 година, а ослободена 1994-1995 година. Наредната амнестија беше 1999 година, веднаш после доаѓањето на власт на ВМРО во коалиција со ДА. Да, направи една голема амнестија. Истото беше голема амнестија, каде што беа амнестирани и криминалци, каде што беа амнестирани и обични, да речеме, затворенци, може би, направил со врекеја и така натаму, но меѓутоа во сега случај тоа беше неселективна амнестија, многу ми не предупредува дека тоа може да ни се врати како ужасен бумеранг, што за жал все повеќе и повеќе се потврдува, и наредната амнестија беше после војната 2001 година. Во едно одреден број на луѓе, интелектуалци се однесуваат како недоветни суштества, значи како да немаат елементарна памет или способност за мислење, па вела да речеме дека се уште е рано да се оценува оно што се случувало 2001 година кај нас, веројатно мислејќи на фамозна теза за историска дистанца. А меѓутоа таквите дека од историска, пардон, дека од историска дистанца ние ќе можеме поправилно да ги погледнеме. Поправилно да оцениме, дека е сега премногу рано да се даат било какви оценки. Не фрапираш, да, тоа не беше... дојде од еден наш познат историчар, во едно директор, колку што знам, на Институтот за национална историја, бидејќи доколку се следи таа логика дека се уште е рано да се даваат оценки за 2001 година, тоа беше консеквентно следи дека било многу рано 1945 година да се оценувало што се случувало во периодот од 39 до 45 година. По целиот свет знаеше дека тоа борба против фашизмот. И 42, 41 и 39 година светот знаеше
дека е тоа борба против фашизмот. Така што смешно е еден историчар кој се смета меѓу врвните во нашата земја да тврди дека е премногу рано да се цени она што се случило 2001 година во Република Македонија. Така што таа недоведност е вестечки тип, или таа глупост е вестечки тип. Јас веќе не верувам во глупост, туку верувам во интереси кои ги мотивират и кои ги определуваат однесувањето и ставовите на одредени наши интелектуалци и политичари. И со која цел? Што е целта? Што е крајната цел? Што е крајната цел? Нели, нам се тербира да го одржиме мирот, соживот да биде и така натаму и така натаму. Мир на ваков начин не може да се одржи. Мир на ваков начин не може да се одржи. Мир преку илузии, преку зашкување на проблемите, без разрешување на суштинскиот конфликт не може да се одржи. А што е суштинскиот конфликт, професор? А суштинскиот конфликт не може да се сведе само на една дименсија. Мислам дека тоа би набарало посебна емисија во која би требало да се чуат повеќе луѓе, да. Повеќе соговорници да се чуат мислења од различни бранши, да речеме, од областта на науката. Ние говориме за една научна дебата. Бидејќи сум јас против така наречените монофакторски објаснувања, значи објаснување на обсесивните феномени кои сака се да се редуцираат на еден. Ама кај нас нема вие зборите за научна дебата. Од кога не сме присуствували, не сме гледале дебата. Го нема, за жал го нема. Епа тоа кај нас нема дебата. Исто со Јадранка го говоревме, немаме дебата. Ние немаме дебата на спротиставени стави, да ги извадат тезите на маса, да се премеруваат и така натаму, и така натаму. Дебатата замре. Едноставно, дури и политичките противници, кога веќе идат, не знам, на председателски избори или што ти ја знам, веќе и тоа го нема. Ги нема ни дуелите, премерување на силите и така натаму. Тоа се прави и намерно. Јас во еден текст пред објавен негде летово во Фокус, помеѓу другото, напоменав дека на ѓаволот или на оној што го персонифицира злото, не му одговарат аргументи. Те не сака своите ставови да ги аргументира. И дека доколку вие нешто аргументирате, тогаш и другата страна ќе биде мотивирана да аргументира, тоа е да се служи со мислење. Многу се тешки ваши квалификации, професоре. Аргументација, ѓаволот или злиот, или злото, се служи со етикетирање. Бидејќи пак повторувам, доколку вие се служите со аргументација, тогаш и другата страна ќе почне да аргументира. Ако почне да аргументира, почнува да мисли. Очигледно дека на оној кој денеска го води светот и кој исто така ги води нештата во Република Македонија, не му одговарат мислечки суштества и затоа не се служи со никаква аргументација, туку со дисквалификација. Ќе ве прогласа за ретрограден елемент, за назаден елемент, за националист, за шовинист, бидејќи тоа сум го доживел и од тоа воопшто веќе не патам, не страдам што другите мислат за мене, бидејќи битно ми е што јас мислам за себе си, што јас стварно правам за себе. А го дозволувате вие тоа за такви квалификации? Па некогаш може би да. Но постепено сватив дека тоа е една фина игра преку дисквалификации и преку квалификации кои треба да ве дисквалификуваат, да почувствувате некаква вина, па да се сепнете, па да се прашате, чекате, дали сме на во право. Вие сте жив пример, ете, работите на универзитетот. Таму работите со мртов пример. Мртвите примери ништо не кажува. Не, не, сакам да кажам дека сте жив пример, дека човек, ете, може слободно да говори и да го задржи своето работно место. Нити сте утепани, нити сте претепани, нити ве избрка од работа, па сепак сепак слободно говорите онака како што вашиот интелект ви налага. Да, но слободата не се случи само во тоа да можете слободно да мислите и слободно да говорите, туку и во можноста на вистина стварности да ја минувате. Да делувате. Да се действува, наистина да може да се действува. Добро. Бидејќи господата сватиле дека колку и да ја кажувате вистината или колку никој да ја кажува вистината, сепак тоа не се рефлектира никако. Аха, додека нема стигло у некој проблем. Јасно. Според тоа, пустите го нека говор. Од една страна парадираме демократија, има слобода, а од друга страна работите не се минуват и ако се минуват, се минуват наступи на нашето умот или науката да го кажуваат. Така. Нека зборат на фина игра, значи, од една страна парадираме, пак повторувам. Со слобода, демократија, имам интелектуалција, еве може да кажат, но, да објават. Но, со тоа кажувате дека и самите сте свесни дека ве ставаат во една игра во која се глуми велите демократија. Еве го, Јанко, нека збори на Skynet, ништо, ово, она, но ние имаме демократска емисија, имаме демократија, кај што може и да се критикува слобода. Да, тоа е прилика така, како што вие рековте. Но, сепак, тоа не треба да обескуражува, бидејќи
доколку замолчиме, тек тогаш е постигната крајната цел. По-добро е говор, па макар без ефект, отколку замолчување, кој исто така ќе заврши без ефект. Но, еве, добро, кога во... Најноставно, ќе се подлужам со еден помалку, може би, бизарен пример. Да, може би, цело тоа наше говорење, но они луѓе кои и во рамките на едната власт, и во рамките на другата власт, деа некаква позиција, навистина е залудно. Може би тоа е навистина однапред загубена битка. Може би е навистина така. Но тоа не следи на никаков начин, не следи дека треба да се откаже. Еве зошто. Човекот е смртно существо. Според тоа ние однапред знаеме дека ја губиме играта или битката со смртта. А сепак секој ден се бориме со неа. Така. И колку што повеќе се бориме со неа, колку што повеќе годините изминуваат. Значи, колку што повеќе стареме, така се повеќе и повеќе се приближуваме на смртта, а сепак не се откажуваме од смртта. Од животот не се откажуваме, нормално. Да, не се откажуваме од борбата со смртта. Според тоа, иако е однапред загубена играта, иако е однапред загубена битката, да речеме, со смртта, сепак гормината на човекот е во тоа што те не се предава. И вика, како што викаше стариот мој, честно и достоинствено е, вика, да се избориш до крај, па вика и да и загубиш, вика. Значи, човек е голем и кога победува може да се види, но исто така и човек е голем и кога губи. Губиме ли ние? Имаме ли излез од тунелот? И многу битно е со овој и ако се губи, сепак како се губи. Како се губи. Што е многу битно? Еве што значи. 20-ти повеќе години следаме еден руски, значи не советски, туку руски. Филозоф тој е Александар Зиновиев, кој многу пати го мешат со Григорий Зиновиев, кој беше секретар на Коминтернат. Ова е сосема поинаква личност. Он беше протеран од Советскиот сојуз за времето на Брежнев, без право да се врати назад во Советскиот сојуз и така натаму. И гледајќи го оно што се случува во современиот свет, Зиновиев во едно своје интервју се подсетува на една епизода од Втората светска војна, во која кажува дека неговата единица било обколена од далеко понадмокна германска единица, при што руските војници немале никаква шанса да победат. И во таква ситуација германците предложиле да се предадат. Зиновиев вели во тие своји сеќавања, почнавме да се договараме помеѓу нас што да правиме, да се предадеме или не. Едни одлучија да се предадат. Истиот момент кога се предадат, германците ги трелаа. Ние што не се предадовме, не победивме, не бевме живи, борејки се. Не победивме, но останавме живи, борејки се. Че многу е битно и како ќе изгубите битката. И како ќе останете во живот. Предавајки се, завршувајки со смрт, или борејки се, не победувајки, но сепак останувајки во живот. Како резултат на една борба, како резултат на едно достоинство. Така што, значи, професорите, пораката, битката ќе се добие. Пораката, ако е добро ја сватив, дека борбата ни дава повеќе шанси да преживееме, јасно. Одошто молчењето, апатијата, повлекувањето и неделувањето. Точно. Ние не сваќаме дека непредавањето или борбата или отворот, ако сакате, суштината на сето постоење, не на човечкото постоење, не на постоењето на живиот свет, туку на било кое постоење. Книга во што е држан Саво Рак. И таа дава отпор која сакам да е чудно. Така. Законот на инерција. Тоа се природните закони. Тоа се темелните, универзалните закони. Се што постои дава отпор. Не можете туку така карпата да ја поместите. Дори перцот има некаков отпор, може би символичен во однос на нашата снага. Природна наша состојба е борба и отпор. Природна состојба на било кое постоење да даде отпор. И кој ќе мавнеш да се еден камен под друг камен. Удрениот камен го одбива. И од удрениот камен се одбива каменот кој го удри во него. Но сигурно нема да ги размекне своите молекули за да го пропушти. Барем како ова не говори. Ова не значи дека ја се залагам за милитантност, туку за држење на своето достоинство. Да не се предаваме туку така, да не се видиме како јагниња пред кланица. Организирањето и, значи, демократијата е едноставно процес кој ние тек треба да го учиме, како треба да си ја практикуваме демократијата. Вики, не секогаш радикализмот, значи, земање оружје во рака е борба за правата, граѓанско организирање, граѓанска непослушност,
протести, но не еден протест у две години, туку редовен притисок константен. Ние не знаеме тие работи. Народот не комуницира со пратениците. Ние од најобичните и најефтини американски филмови знаеме што е лобирање, значи создавање на граѓански лоби групи за инсистирање и така натаму и така натаму. Значи ова е бар дел кој јас го знам во рамки на демократија како човек се може да делува. Сигурно постојат и вие професори би кажале уште 10 и 15 и други и така натаму. Значи начини на борба постојат. Не збориме овде дека само за политичка борба да се бориме против една власт, туку се бориме за собствениот живот и за квалитетот на нашиот живот, не за голо преживување, буквално. И сега повторно ќе се навратам на ова. Стравот кај народот, кој вие убаво го дефиниравте, е поголем од еден друг аспект, дека ние ова отпорот не е само лесно бија со мојата власт, но не е во прашање само мојата власт, гледаме дека цела меѓународна заедница ги поддржува радикалните опции на албанците и од тука имаме опасност да се изгубиме територија, да се го изгубиме собствениот дом и така натаму. Дали е реална тој страф и тие ставови дека секоја радикална опција што албанскиот фактор на Балканот ќе ја побара, меѓународната заедница несебично му го поддржува како благодарност по повод 45 годишнината од прославата на НАТО, поточно бомбардирањето на српскиот и црногорскиот народ? Јас не верувам во тезата дека така наречената меѓународна заедница работи во интерес или во корист на великоалбанските идеи, бидејќи така наречената меѓународна заедница или големиот светскиот ментор единствено знае за своите интереси. Во моментов интересите на великоалбанскиот национализам некако се може би најблиску или најподатливи за инструментализирање и со нив само вешто се користи светскиот ментор. Јас сум длабоко убеден во тоа дека кога ќе дојде денот кога он ќе се одигра својата улога или својата функција, ќе бидат жртвувани како што многу земји, многу народи до сега беа жртвувани во интересот на големиот светски мочник. Во крајна линија за тоа говори самата историја, тоа не е некоја стара историја. Да чуеме некоја. Доволно е да се сетиме на војната, да речеме, помеѓу Ирак и Иран, што се водеше во 80-те години од минатиот. Една од најкрвавите значи војни. 20-на години. Многу крвава војна, за која малце знаат, ми слушат. Таа војна беше водена, барем така се прикажуваше во светот, против големиот мусулмански исламски фундаменталиста, а тоа беше Ајатолах од Хомени, кој беше начело на Иран и кој го слободи Реза Пахлави, на Иран. Војната ја водеше Ирак против Иран. И тоа не било кој Ирак, туку Ирак предводен од Садам Хусин. Тоа Садам Хусин беше борец против исламизмот. После, против исламскиот фундаментализам, радикализам и така натаму, а денеска ја го завршува од истите тие ментори, како исламски фундаменталист. Тоа говори дека за нив не постојат ни пријатели, ни ништо. Осама Бин Ладен. Осама Бин Ладен, исто така, дека се бореше против Советскиот сојуз, тој беше добар. И тоа е создаден буквално од големиот светски ментор. Тука не треба да имаме никакви илузии. Во крајна линија, може би, вашите гледачи се повеќе припадници на релативно поновата генерација, па не знам што се случувало во филм. Меѓутоа, нека погледат, што се случувало на вистина во Виетнам. Меѓутоа, нека погледат некои независни филмови и ќе видат како нивните до вчерашни сојузници беа оставени на милост и немилост на виетконговците. Да, ги напуштија. А само ретки успеа да избегат во Соединените Американски држави. Не им дозволија, да. Американската војска на само се повеќе, тие се најда во раците на виетконг. Па сега извлечете полка, што може да се случи на Балканите во одредена друга дадена ситуација. Тој да им се случи. Да, не. Не би сакал, но предупредам, но што би можело да им се случи. Во крајна линија може би ова ќе делува премногу жестоко. Ова аналогија што сега ќе направам. Добро. Прасето е најсрекно пред нова година, бидејќи никогаш газдата не се грижи толку многу за него и него храни толку многу, како пред нова година. Не водејќи сметка дека за нова година ќе биде заклана. И јагнето е најмногу хрането некаде пред Великден. Или пред Бајрам. Но токму менторот замислил нешто друго. Го храни, за да му послужи како добра храна. Едноставно, кога
светскиот ментор навистина би се залагал за интересите кои се во согласност со идејата за голема Албанија, тоа прво што ќе направи е да ја стабилизира матичната држава. Албанија. А ние имаме анархија во Албанија пред Албанија не само што имаме, ние имаме се уште анархија во Албанија. Така. Албанија, тоа со сама одговорно го тврдам, се наоѓа во латентна граѓанска војна. Оприкрина граѓанска војна која секој момент може да бувне или да избувне. Така, конечно, убаво... спомнавте ви анархијата, вероятно мислејќи на пирамидалната штедилница. Тоа беа поводот за распад на целото штедилници на целото општество, на целата држава. Дури имав можност за еден личен разговор со некогашниот амбасадор на Соединетите држави во Република Македонија, Кристофер Хейл, да го чувам следново негово мислење, дека моќта на албанската влада е токава, што контролира неколку улици во Тирана и тоа не целосно. Но поразително звучи. Да, и мене не звучи што така. Тоа беше 97 година, баш кога беа пирамидалните штедилници. Така што они многу добро знаат што прават. Ниф не одговарат стабилни земји и стабилни ситуации, што помалку стабилни и големи држави. Зато што... Бидејќи доколку... Може да се случи како... како хрватскиот правобранител кој излезе и побара американскиот амбасадор да биде персона нон грата за Хрватска затоа што работа во интересите против Хрватска, што за мене беше шокантно дека некој од Балканите им се спротиставил на американците. Не дека имам ја нешто против, напротив, мислам дека подобар сојузник не би можеле да имаме. Туку храброста една земја да изрази на една толкава велесила да се спротистави, тоа збори дека таа земја е стабилна, дека има институциите незини функционираат и така натаму и така натаму. Видејќи, обично, кај што викате, нестабилноста е многу полесна за контролирање. Тоа е јасно. Тоа е јасно. За тоа говореше и ситуацијата, да речеме, 99-та година на Косово, додека се решаваше, наводно се решаваше албанското прашање на Косово, вие имавте три паралелни косовски влади. На Букоши во Швајцарија, на Тачи и на сегашниот председател Ругова. Ругова. Тоа говори колку и албанците се единствени и колку на вистина светскиот ментор работи на нивна стабилизација. Напротив, јас сум убеден дека тој работи на дестабилизација, не само на регионот, туку на сеопшта дестабилизација во светот, бидејќи доколку имате голем и стабилна држава, тогаш таа не можете така лесно да ја контролирате. Ја не знам, не само тоа, него. Ние имавме 300.000 бегалци. Замислете, тоа е 300.000 жртви, луѓе, извадени од домови. Тоа се лични, семейни трагедии и така натаму и така натаму. Ја, кога се случуваше тоа, исто така тврде во тоа време, дека колку што е жртва српскиот народ, жртва и албанскиот народ. Вие сметав дека, замислете, 300.000 иселени луѓе, иако може би контролирано од нивна или не е важно од како, тој народ пострадал и носи трауми кои ќе се пренесуваат на генерации и на генерации. Но кај нив уште нема свест, бидејќи нели таму вишата национална свест ги покрива сите лични, интимни и така натаму. Се сеќам тогашниот премиер рече, кога имавме и конфликтот, се сеќам, дека има жртви на таа страна, без имени, но нашите се со име и со презиме. И секоја наша жртва е трагедија сама по себе. Дали спремноста на еден народ во име на некоја виша државна и така натаму да се жртвува за себе, да се жртвува за тие интереси и да ги жртвува народ, поединци, дури и 300.000 луѓе ако треба да ги спотера преку граница и така натаму да се создаде анархија. Дали иднината во име добра на такви народи? Не, аз предходно реков дека некаде на почетокот на мисијата потенцирав дека никогаш албанците не биле толку бројни во власта и никогаш албанскиот човек не живеел така лошо како што денеска живе. Исто така и тој е невработен, исто така и тој е несигурен, неговиот живот е неизвесен. Вашата констатација е дека албанскиот човек никогаш полошо не живеел од што денеска. Тоа мислам дека тоа не е само моја констатација, ако имате можност да разговарате со припадници на албанското малцинство, тоа што се чувствува и многу пати директно го кажуват, но се радираш во страв, бидејќи ќе се носат одредени консеквенции. Так. Конечно,
тоа е вистина која секој граѓанин на оваа држава ја знае, дека 2001 година за време на војната врз албанците беше исто така вршен на силна пресија, како што беше и врз македонците на еден поинаков начин. Так. Или ќе дадеш син ти во она, или ќе дадеш 5000 евра, да речем. Тоа говори дека и тие се исто така жртви, може би многу помалку, но не, може би многу повеќе, многу повеќе, доброволни, што го да правеле тоа. Колку кај нас само нивната трагедија е во тоа што тие мора да молчат. Бидејќи пресијата што нивните луѓе ја вршат врз нив е многу поголема од колку што пресијата што ја вршат пресијата нашите врз нас. Индикативно е што ниеден албански интелекторец не стане и да не стане и не каже дека ова фашизам. Јас не верувам дека се толку слепи нивните луѓе. Па него регистрират она што навистина се случува, не само во однос на македонците, туку и во однос на самите албанци. Боремен за самите албанци. Да, и токму тоа молчење на албанските интелектуалци за мене е сигнал дека се тие под многу поголема пресија од колку се македонските интелектуалци. Таа пресија може да биде од најбанална природа, при завис да речеме работното место, физички закони до физичка ликвидација. Професоре, да се вратиме на историјата. Разговаравме во некоја преписка и вие следевте некои овде теми кои се за кои се проговори во емисијата, а тоа е историјата, искривување нејзино евентуално, иако не е ваш фах, нели, но сепак проговоривме за некои работи. Присуствуваме на преку ноќ одеднаш нови податоци, нешто што многу повеќе ни било давано како значење се намалува, па сега некои други податоци и други фактори испаѓаат дека се многу побитни за историјата и такви од нагол премин на такво нешто создава отпор. Например, зголемениот обем на албанска историја и така натаму, и така натаму, па создаде отпор кај македонците. Одеднаш од две страни учење историја, сега имаме 12 страни учење во учебникот за седмо одделени. Иако не недов ништо спорно, но очигледно дека и тука некои работи се обидуваат да се избалансираат. Например, она што било некогаш факт, денеска не смее да се спомнува во име на добро меѓунационалните односи и така натаму, и така натаму. Ми беше интересно и многу симптоматично како е на другите страни. Ја не требаше многу да ја истражувам или да се занимавам со другите земји. Ви го покажав ова. Ова е утрешна Нова Македонија, сабота и недела, број, страница 9. Па вели вака. Пардон. Да нацентрирам. Тоа е, Австрија се противи на членството од историски причини, а поводот е по 4 децении чекање Турција ќе почне да преговара со Европската Унија. Австрија се противи. Зошто се противи? Само вака на кратко. Дека, господинот Свобода истакна дека Австрија се уште не го заборавила фактот дека османлиите два пати ја обседнале Виена. Свобода рече дека австрийците стравуваат од доаѓањето на турците, и тој страф е сврзан со историјата. Во училиштата секогаш тоа беше објаснувано како нешто лошо, појасни Свобода. Според него, реакцијата на австрийците против членството на Турција не е поврзана со актуелни причини. Австрија вчера ја блокираше постигнатата договорена рамка за преговори со Турција, настојувајќи наместо полноправно членство на Анкара да ѝ се понуди привилегирано партнерство и така натаму, и така натаму. Што треба да направиме сега? Дали треба да ја бомбардираме Австрија и да ѝ понудиме рамковен договор? Или аршини дека треба... некои работи сами по себе се сами за себе се коментар. Так. Но сепак мислам дека е стварно нонсенс или глупост она што се прави кај нас во рамките на историографијата, деме каде да се исправат сите оние делови од историјата и да бидат изземени оние делови од учебниците, кои би можеле да создадат некаков анимозитет или погрешна представа за некој народ, за некој малце и така натаму. Велам, тоа е нонсенс, бидејќи доколку следи таа логика, тогаш консеквентно би требало да се извори првата и втората светска војна од учебниците. Именно? Бидејќи
тие војни ги водеше Германија. Така. А Германија не е составена од марсовци, туку од германци. Германски народ. И тогаш, ако се следи оваа логика, би требало германците да ги доживуваме како геноциди. Понатаму, оние што ни сугерираат да изрујуваме одредени делови од историјата, така. Бидејќи би можеле да создават некои негативни асоциации, предходната година го славеа искрцувањето во Нормандија. Против кого се бореа? Стварно, против кого? Против, они викаат нацистите. А да. Како да се марсовци упрашање? Не се апартни личности, не постоечки соседства. Да, не дојде од Марс. Тие се така луѓе со крв и месо. Точно. Кој припаѓаат и на одредена нација. Германската нација, точно. Понатаму. И не секој војник беше нацист, па се бореше. Ваквата идеја не само што има свој одраз во историографијата, па погубен одраз во историографијата. Кај нас? Кај нас, па и воопшто во светот. Но во светот тако нешто тешко проаѓа. Проаѓа кај експерименталните разени, тоа има свој одраз, свој рефлексија врз другите области, да речеме во областта на уметноста. А што ќе правиме со македонска кривава свадба? И што ќе правиме со незиниот автор? Треба да го забравиме. Вие во својот наслов го спомнавте и Прлича. Што ќе правиме со Прличев и Сердаров, ти писок од Догаличките? Да. Што ќе правиме со Гегите? Да. А што ќе правиме, да речеме, со Иво Андрич и неговиот роман «Мостот на Дрина», кој доби Нобелова награда? Бидејќи таму најжестоката сцена на бивањето на Корец, го прават, ја прават турците и Ром. Не джела тук. Да. И тоа треба да го исфрлиме. Треба да се изврши сега од тај налите на Нобеловата фондација. Интересно е како се вртат работите. Еве, например, ромите ги следат и на еден кога беа кај Чолновски дека не сака да бидат нарекувани цигани, бидејќи тој е пограден ни наслов и така натаму дека се роми, тоа е ромска нација и сега ја немам ништо против, но што правиме, например, со, мислам дека, дали беше видео, Смилецки видео Подгорец, белото циганче, кое уче ме за лектира. Да. Што правиме со Gypsy Magic филмот? Што правиме со насловот Gypsy, кој секаде во светот се употребува, па и они самите во другите нации го употребуваат. И сега имаме исчашени. Значи, ќе не останува тоа дека во експерименталните држави, како што е нашата, ќе се применуваат тие, па да видиме како ќе биде, или ќе бидеме постојана е прувета за експерименти врз зајците, да видиме дали ќе им солзат очите, ако добро кромите стаја. Тоа е абсурд во следново. Секој народ сака да биде именуван на неговиот мајчин јазик. Меѓутоа, после еден народ кој се навредува ако го именувате на неговиот мајчин јазик шкиптар. Така. Тоа е своевиден парадокс. Достовелам во природата, на секој народ е да сака да биде именуван според неговото, според неговиот мајчин јазик. Добро, ја морав да го писувам така, под притисок од јавност. Да, но тоа говори дека не е прашање во името, туку дека зад. Тоа стои нешто како нешто ќе се именува, стои нешто сосема друго. Така, бидејќи на албански јазик, албанците, Албанија, ние ги нарекуваме албанци и Албанија. Но на оригиналното изборното име на Албанија е Шкиперија. Така. И како припадници на Шкиперија се Шкиптор. Добро. Тоа е веќе семантика Тоа е за мене ирелевантно. Иве, како што... Добро, повелете. Ирелевантно? Доколку што во крајна линија, како времето одминало, така за мене станува ирелевантно и спорот со Грција. Иако на почетокот бев жесто противник за менување на името на нашата република, но полека сваќам дека се тоа може би закачки кои треба да го одвлечат внимањето од суштинските проблеми. А тоа се? И тоа ќе се обиде, понесно ми се случува. Аха. А дека е тоа во крајна линија во една емансипирана средина небитно, ќе го илустрирам преку неколку примери. Да чуеме. Колку ми од нас знаат, не само од нас во Македонија, туку воопшто во светот, така, дека Финска е всушност Суоми. Суоми. Кој од нас знае дека Финска е Суоми? Така. Па сепак финците тоа не страдат, иако никој во светот не ги означува како Суоми. И Грција не е Грција, туку е... Тоа е најинтересното. Никој не е вика Елада. Елада. Туку е викат Грис, Грес, Грција и така натаму. Никој не ги вика Елини, да, туку Грци. Никој Хрватска не е именува како Хрватска, туку како Кроешија или Кроасија, зависи на кој јазик не. Така. Кој United States of America ги означува, ги именува како United States of America, туку ги означуваме како Соединените Американски држави или Штати, велат бугарите наши соседи.
Така што, значи, суштински гледано, проблемот не е во тоа. Кој Нидерланд или Холандија или Пейба? Да, како и веќе во нивното име и така натаму. Но може би проблем настане во оној момент кога некој сака со сила да ме применува. Така. Тогаш човек кога станува... Кога и вие така сега да се именувате. Тогаш веќе настанува одреден проблем. Но, професоре, ние прифативме промена на знамето, прифативме промена на името, па сега, знаете што, кога имате противник кој лесно можете да го наведете, да го прави оно што сака, зашто тогаш да попуштите и за други интереси? И мислам дека они нема да се откажат од тоа, чисто нивни одвлекување на вниманието на локалните проблеми во Грција, во секој момент они ќе ја вадат картата Македонија. Македонија и да остане призната како Република Македонија, нема за грам да им го смени животот на грците. Ни на подобро, ни на полошо. Но затоа ќе биде секојаш добра карта за одвлекување на вниманието. Исто и кај нас. Значи, статус кво на овие преговори одговара на власта и доле, и овде. Да, на тој начин се држи никако нацијата во тензија, во напнатост. И македонската, и грчката. Но, Грција има стабилни институции на власта и, на, и својата државотворност. Да, она има стабилни институции, меѓутоа а што правиме с ние? До има малку нерасветлена историја. Историја или амнезија своевидна, бидејќи проблемот е во следново. Така. Доколку се признае последењето на Република Македонија, треба да може да се призне и последњето на македонската нација. Ако се призне последњето на македонската нација, ќе може да се призне и последњето на македонското малцинство во Грција. Ако се признае тоа, може да се признае и прогонството, или екзодусот, или геноцидот, што таму е извршен 45-49 година. Так. И воедно, што е многу битно, добро, што често пати го изумуваме, ќе се активири прашањето за имотите на бегалците. Според тоа, тоа директно ги удира по джак. Економските интереси на... Но, професоре, ја одбива Турција од Европската Унија и бараат од нејзе да го признае геноцидот врз ерменците во почетокот на 20-тиот век, некаде околу милион. Зошто Грција не беше побарано такво нешто? Сигурно, ерменците нема појака... е многу едноставна. Лоби група за такво нешто. Причината е многу едноставна затоа што позициите на антироялистите или на комунистите, а комунисти беа и грци, и македонци, и селата нивни беа бомбардирани од армијата и авиаците на Велика Британија и на Соединените Американски држави. Според тоа, тоа не е само проблем на Грција, тоа е проблем и на самата Англија, односно Велика Британија и на Соединените Американски држави. А тука ќе ги директно учествува во тој екзодуси во гушењето на тоа движење. А тука го наоѓам и одговорот на Ханс Лотар Штепан, кога говори дека британците не му дозволиле пристап кон некој архив, што за негово било фрапантно некои одредени делови од македонската историја да не смее да ги прочита и да ги погледне. Токму е тоа што вие го говорите. И познати се голем број на битки, и то познати битки, во кои учествувала авиацијата на Велика Британија. Во Грција во за време на Греганската војна. Така што тука не станува збор само за историјата или не матото минато или лошото минато на Грција, тука и на двете денес моќни империи, Велика Британија, реков и Соединените Американски држави. Тука можеме ли да го согледаме, сега веќе идеме геополитика, но мене ми се наметнува, простете ми, малце ја расширувам темата. Соединетите Американски држави не признаваат под нашето уставно име Република Македонија под изговор дека за да не се одржи референдумот. Но мислам дека и тоа ден после и на целата, оние постигна целата, добро, навистина референдумот не успеа, не успеа. Односно, он се одржа, меѓутоа не ги покажа, не ги даде очекуваните резултати. Мислите да даде се тоа удар на Европа и европската политика? Па не би рекол баш. Не мислите дека постои не се промени, ништо битно не се промени. Во смисла на овие суштински работи кои ги кажувате. А што суштински се промени? Меѓу нив не. Освен што се постигна целта, тоа е да не се осторат очекуваните резултати што може да произведат од референдумот. Но, а кога спомнавте предноце, но тоа веќе бара наистина посебна емисија, да, многу поголем разговор, подолг разговор и посериозен разговор, не дека ова е несериозен, но бара учување на повеќе може би
учесните повеќе луѓе и разработување токму на таа тема. Има и следно, спомнавте дека Турција не се прима во Европската Унија, помеѓу другото и заради геноцидот, што ги извршено врз ерменците кон почетокот на минатиот век. И гето постои нешто друго што лесно некако ни поминува покрај нашето внимание, а тоа е следно, дека членка на Европската Унија е ни повеќе ни помалку Кипар. А да речеме, Хрватска не може да биде, бидејќи се уште не е доволно стабилна и така натаму. Добро. А Кипар не се знам дали постои како држава. Тоа е фактички подален помеѓу Турција и Грција. Фактички е подален. Да. А сепак Европската Унија го прима Кипар како равноправна членка. А тоа е етнички, национално подален. Секој момент може, не дай Боже, да избие војна. Тоа говори дека може би и самата Европска Унија не знае точно што прави или дека може би незините потези се вечат и од страна. Едноставно е ухрлен тројански конј. Бидејќи Европа, а доколку вистински се обедини и доколку навистина се стабилизира, говорам Европа како Европска заедница, како Европската Унија, тогаш навистина некои витални економски и стратешки интереси на Соединените Американски држави ќе бидат сериозно доведени во прашање. Конечно, колку ќе изгледаше како фикција идејата на една од идеите на Орвел во 1984 година за Евразија. Евразија. Евразија помеѓу Австралија, Америка и така натаму, со новоговорот, со министерството. Да, фантастично. Мислам и денеска е актуелна книга, иако помина толку време и толку одамна напишана, но сепак многу работи за начините на... Понатаму идејата за Обединета Европа беше близка и до Де Гол. Една од легендите на 20 век, не само на Франција, така вопшто на светот. Он се залагаше за Обединета Европа од Атлантикот до Урал. Значи некаде до Азија, може би после Азија. Но не Европа глобализирана на нови начин на кој денеска се сака. Еден јазик, исти норми, исти вредности за сите народи и држави. Чиста демонологија. Туку една заедница во која италијанецот ќе биде италијанец, французинот ќе биде француз, германецот германец, нордиецот нордиец, русинот русин, чехот чех. Тоа е веќе борба на концепти. И замислите кога ќе се споеше духот на медитеранецот со разумот или умот на нордиецот или на германецот. Фантазија. Фантазија. Шармантноста на французинот. Фантазија. Со строгоста не знам на кого. Зборимо од една страна за сив джемпер и еден джемпер со многу убави орнаменти. Да, фантазија. А денеска сакам да уметничка творба. Сив джемпер во сиво. Да, да. Сиво да, во сиво. Да, да, да. Браво, професоре. Многу убаво го објаснивте ова, малце ми разјаснивте. И да се вратиме на Енциклопедија Британика. Првин се појави во медиумите дека Енциклопедија Британика не ги признава македонците, дека ги нарекувало овака, онака и дискутиравме нешто, па вие ми испративте неколку податоци дека Енциклопедија Британика, ствари и покрај тоа, што не нарекла дека кај нас се Српско православие се практикува како главна религија, дека е многу коректна спрема Македонија, македонската историја. Па ми испратите, ја ги споделев тие податоци, дека за постоење на македонско народство во проценти и промили во Грција, во Бугарија, процентите и промилите на етничкиот состав на Македонија, овдека, колку излесува, и она што неколку интелектуалци се осмелија да го говорат, колку е процентот на албанското малцинство во Македонија, се покажува точно бидејќи според Енциклопедија Британика. Но она што не загрижува нас, и ја отворено го проговорив, а ќе ја пропагирам free of charge, затоа што Енциклопедија Британика е навистина едно дело кое е благо на човештвото собрано, едно од редките убави работи на едно место собрани за обшта култура на човек, може фантастично да му помогне. Тука можеме да најдеме и податоци кои директно се однесуваат за нашата самобитност, значи како држава и како нација. Но дознавме дека е формиран група една која треба
бидејќи енциклопедија Британика за локалните потреби дозволува до 15% минување на податоците. Па сега, ја изразив отворено, сомнеш, дали тие проценти и промили во името на рамковната Македонија, во рамковниот договор, заради Грција и така натаму, и така натаму, дека едноставно може би сега ни се замачка очите, а слово македонци, Српско православие, ке смениме во Македонска православна црква. И дали тие податоци што се од оригиналната енциклопедија Британика ќе останат? Значи, стравот е, ја шпекулирам, ова е чиста шпекулација, да не се изврши притисок врз одредената група која треба, нели, да го дооформи ова дело во име на дневната политика да манипулира со податоците. Еве сега, например, знаем, Заводот за статистика донесе што донесе на скандалозни начини некакви податоци со кои скоро ретко кои ги проголта, нели, но меѓународната заедница ги призна без било каква проверка. Сметате ли дека такви работи ќе се случат? Дали енциклопедија Британика може да биде имуна? И ако не биде имуна, дали е тоа поразително и за енциклопедија Британика, може би и за нас? Ке се обидам во рамките на... Да, на спекулации, спекулирам. Во рамките на моите сознанија и во рамките на времето што го имаме пред себе, да кажам, да го изнесам своето мислење, бидејќи навистина бев просто скандализиран од површност или неодговорноста во некои текстови и празнислување околу енциклопедија Британика. Така. Еве зошто јас со ова енциклопедија се служам десетина години наназад во нејзиното електронско или дигитално издание, кое најмногу соодветствува на автентичната енциклопедија Британика. Кој изнесува 32 тома. Се, вклучувајќи го тука и Мериан Вестер, поколниот речник, е навистина најсериозната енциклопедија. На која ја знам, да. И да. Поголемот број на интелектуалци со тоа се согласуваат, смета, дека е навистина најсериозната и најбогата енциклопедија. Без изненадено следново. Имаше еден текст, не е битно од кого и во кој вестник тоа беше објавен, дека за осуда се македонските интелектуалци кои се служеле со неа, сепак не реагирале за некои нешто што биле присутни во енциклопедија Британика. Кога велам енциклопедија Британика, мислам на нејзиното автентично издание. Италија, така. А меѓутоа, доколку човек седне, а тој новинар очигледно не седно, и прелиста, или оригиналната или автентичната енциклопедија Британика, тогаш ќе ги најде, да речеме, следниве моменти. Дека официалното име на Република Македонија е Република Македонија и дадена на македонски Република Македонија. Ние дека немате фирм или формер републиков. За нешто што ние жестоко се бориме. И за нешто со кое ние се согласивме да бидеме фирм. Фирм, па макар и привремено, но се согласивме. Во енциклопедија Британика стои Република Македонија. Стои Република Македонија. Што е за респект и почит. Немате македонски Словени. Тук етничкиот состав во Република Македонија следнив. Македонци, толку и толку албанци, толку и толку роми, толку и толку и така натаму. Така. Понатаму. Ако прелистите, вие предходно спомнавте, да ги видите статистичките показатели за Грција или за Бугарија. Таму ќе видите дека во етничкиот состав на Грција и на Бугарија се спомнати и македонците. Точно. Како и... малцинство и дадени во проценти, што рековте? Проценти 1, и промили. 8. 1,8. Значи на македонци, што може да бројката автентични, извините, е веќе друго прашање. Така, така. Но во секој случај, енциклопедија Британика смета дека постои македонско малцинство и во Грција и во Бугарија, земји кои пак не признават дека постои кај македонско малцинство, ниту пак постои македонска нација, да речеме, за официјалната бугарска политика. Така. Да не должам многу, ако свртите, кусите само неколку примери. Под одредницата ВМРО, така, односно интернално нивелото, натрешна македонска еволуционерна организација, така, тогаш ќе го видите следиот податок, дека е таа формирана 1893 година, се спомнуваат Дамјан Груев, баш Дамјан Груев, не Дамјан, Дамјан Груев, Гоце Делчев, Јанес Андански, и дека нивната лозинка, односно слоган, во Британика стои била Македонија на македонците. Што сакаме повеќе од тоа? Значи, од една страна,
признаваат постоење на македонци во Република Македонија, постоење на македонско малцинство во Република Грција и во Република Бугарија, тврдат дека мотото на ВМРО било Македонија на македонците, не на бугарите или на србите или на грците, како Македонија на македонците. Ако свртите во оној дел во кој се пишува за современата историја на Македонија, ќе најдете наследно дека после 45-та година еден дел од Македонија се ослободува и се конституира како засебна држава во рамките на Југословенската федерација, дека се кодифицира македонскиот јазик како литературен и официјален јазик во Република Македонија и дека доаѓаме сега и до на фамозно верско и црковно прашање, дека 1958 година, постои во оригиналната енциклопедија Британика, се возобновува Охридската патриаршија, прво како автономија на Македонската православна црква, а потоа 67-та година како автокефалност, и дека на тој народ, дословно ви го цитирам Британика, дека на тој начин македонскиот народ се вредил и влегол во редовите на православните народи. Како нешто ние само би можеле да посакаме да сонуваме и некој... да го поздравиме, а не да го напаѓаме. Точно. Значи, енциклопедија Британика е многу коректна во оригиналното издание, во оригиналното издание. Македонија, македонците и македонската историја. Во српското издание. Ја не знам како е во македонското, бидејќи не сум имал можност. Ишто не сме стигнале дома, тоа негде кај идната година. Не сум имал можност, бидејќи не биде можност за тоа договор. Меѓутоа, сега, зошто се случуваат промени во нивните последни изданија? Затоа, веројатно, одговорот треба пред се да се бара кај локалните историчари, издавачи, научници. Мислам дека тука се врши или настанува главниот проблем. Mm-hmm. Дека ако Британика, ако незината редакција, добро, сака да го да прикаже Македонија во поинаква светлина, незината историја во поинаква светлина, тогаш тоа нема да го направи во националното издание, во македонското издание, бидејќи не може македонците да ги изложи за нивната историја, току тоа ќе го направи во нивното автентично или меѓународно издание. Но очигледно дека Британика тоа не го прави. Значи тоа не го прави, туку го прават локалните. Мора тоа го прават локалните, бидејќи ако интересот на Британика да е скрие или стигната за Македонија, тогаш не го направи, направи, пак велам во оригиналното ќе го направи, а не во локалното. Напротив, во оригиналното претходно ви надо да просто цитат. Сепак, Енциклопедија Британика стои зад ова издание, ова е незиното, она го носи, копирајтот стои зад ова, и иако издавачот и за Србија, и истиот издавач и за Македонија, ВАЦ, се поставуваат малце тука некои логични прашања. Има ли овдека некаква заднина? Зошто е дозволено? Зошто е премолчено? Зошто е направен превид? Дали треба да се информира Енциклопедија Британика и да се бара корекција на истото или што? Како треба да се постапи во моето лично мислење, макар што во моментов немам факт, значи треба да помине време па да видиме како ќе биде, да, како ќе биде македонското издание. Доколку се случат такви пропусти, добро, како се направи во српското издание, тогаш јас сум склон да верувам дека тоа пред се по интервенција на некој одовде, отколку на некој однапор. Особено од страна на Енциклопедија Британика, најмалку верувам. Зошто? Затоа што ние самите си дозволихме да се фирмираме, значи од Република Македонија да преминеме во бивша Југословенска Република Македонија. Затоа што самите ние ги правиме нашите учебници и ги направите накрика кај што се сега, со низа исфрлени делови од историјата, со премолчувања, со преиначување на настаните, тоа министерот за образование и повозање ни го објаснува како дезидеологизација, а тоа е заправо најголема идеологизација. Идеологизација што сме ја доживеале. Дури поголема од онаа во времето на... На така нареченото едноумие. Едноумие. Да. Така што, наместо ние да воспоставиме еден позитивен однос кон редакцијата, кон автентичната редакција на Енциклопедија Британика, кај нас почна да се фрла со дрва и со камења без да се проверат нештата. Тоа е она неодговорност, велам, или ноншалантност, која постои помеѓу... Се повлекува брзо новинарите од... Да, се повлекува тоа, препокувањето почна од време, но брзо се повлекува. Ја дури им ги препратив тие некои податоци официјални што ги добив од електронското издание кои бевте љубезни да ми ги дадете и мене, им ги препратив и ги објавија и после тоа
Изгледа дека и сам си ја... Значи ги објавија? Објавија дел од нив, ја им ги препратив, и веќе почнаа да ја капираат небулозата на тезите. Понатаму, ако ја, не имаме сериозно новинарство, да. И воопшто сериозни интелектуалци, поразлично треба да се направи. Не само да се контактира со самата редакција, туку треба да се контактира со професорот Джон Алкок, бидејќи... Кој е редактор? Кој е редактор за... Тој... За Македонија. Да. Кој е професор иначе во Братфорд, во, на университетот Братфорд во Англија. Човек кој, според моето, мојата скромна оценка е, така да кажам, наистина многу придонел да дојде вистината во за Македонија во Енциклопедија Британика. Наистина постојат некои елементи со кои ние може би не би можеле да се согласиме. Например, да не испадне дека јас безрезервно ја бранам енциклопедија. Така, но меѓутоа да речеме на четвртото под одредницата Самуил. Добро. Веднаш на почетокот стои цар на Западна Бугарија или Македонија. Или Македонија. Или Македонија. А интересно. Е сега, зошто? А моето објаснување во следново. Ниједна енциклопедија не истражува и ниједна енциклопедија не доведува до некои нови сознанија, туку всека енциклопедија само се потвира во постоечките сознанија и се труди верифицираните сознанија да ги презентира во своите изданија. Бидејќи постои спор помеѓу нашата македонска историографија и историографијата на Бугарија околу припадноста на Самуил, тогаш Британика не може ништо друго да направи, освен да каже дека е цар на Западна Бугарија, односно на Македонија, бидејќи како рече на Македонија, тогаш бугарите ќе бидат навредени, ако рече на Бугарија, тогаш ние македонците ќе бидеме овај навредени, и во крајна линија претходно, предново се реков дека енциклопедијата не арбитрира. Значи она не донесува судови, само ги пренесува сознанието. Таму каде што постојат отворе, каде што прашањето отворено и постои спор, тогаш нејзина должност само тоа да го нотира. Така. Добро. Интересно е, ќе го следиме ова, со задоволство ќе ги купувам и овие македонски изданија, бидејќи е ретка можност, оригиналното издание. Па, колку и да е лошо, сепак, ха е тоа енциклопедија Британ. Абсолутно, и го препорачуваме, знам дека само неколку мина го имаат во Македонија оригиналното 32-томно издание, кое се надевам дека ничи некои делови ќе ги имам овдека, чисто заради компаративности, заради избогатување на општата култура, бидејќи тоа се податоците од кои се рани денешната човекова цивилизација. Тоа е нашата Александриска библиотека, каде што се сумирани некои работи и мораме да ги респектираме. Ако има некои вакви работи, едноставно ја мислам дека постои начин на еден комуникација многу лесно преку мелови, преку пошта да се контактира, а после сево ова јас со задоволство кога би бил некаков фактор во оваа земја би го поканил да биде гостин на оваа земја, човекот што редактирал толку историски вистини, да види што и како, едноставно да го однесам на пастрамка во Охрид, ништо друго. Но за жал, кога сме веќе при крај се нашиот разговор, не со емисијата, зато тек добро веќе почне, вистинската емисија, она што следи. Не, ова е вистинската. Ова е увертира повеќе вове. Не. За жал, ние не знаеме да ги респектираме и со тек да се однесуваме кон оние луѓе. Така. Некој ни се благонаклони, туку која знаат вистината за Македонија. Така. Тоа не е само во однос на енциклопедија Британика, на редакторот за делот кој се однесува на Македонија и македонските прашања. Зашто имате таму одреди за македонското прашање. Туку исто тако немарен, во суштина немарен однос показавме и кон амбасадорот на Германија и неговата книга. Зошто нема ред? Па нели во Ману беше презентирана? Да, беше, меѓутоа, пазете, не беше со таа помпа. А не, тоа сигурно. Со која... Па зарочувавте нешто, професор? Била која друга нација би го направила. Да, или, да речеме, на телевизија имаше на МТВ конкретно. Вакво прашање, бидејќи имаше интервју со него. Дали гледа некоја битна разлика помеѓу Македонија која е напуштил и сегашна? Македонија, односно Македонија во која сега доаѓа, и тој вели да. Тогаш бевте унитарна држава, сега сте на пат да бидете федерална држава. Таму вели, но тоа е прогрес.
Таму вели тоа е прогрес. Тоа е прогрес. Абе добро, тоа е македонска телевизија. Утепани се таму ве, тоа тоа. Тоа е прогрес, тоа е македонска. Господ мама со мокра чорапа, тоа не е новинар кој мисли со своја глава. Тој се тресе за својот задник и хонорар од онке му стигне секој трет месец. Така што, но во нашата рака беше скоро искаран. Страшно, страшно, страшно понижување. И зашто баш сега нашол, кога го решавам името со Албанија, да, односно со Грција, да објави таа книга, да ми книга си го одбасите за. Таман ќе решат. Ја средих ве работата за. Така што ти ќе е веројатно, според официјалната политика или власт, некој тројански конј. Да ни грасите односите со соседите, да ни грасите фините меѓуетнички односи, знаете, дипломат, во учен во дипломатската школа на Германија, со толку годишно искуство работење во државните институции на Германија, поставен како официален германски амбасадор во Македонија, да... Не, и кој... Храбри сме во лудоста своја. И кој виеше така. Храбри. И кој виеше, докадата лудост е заправо глупост. Да. Може би ова на некој начин и Германија, ја па викам, еве, преко Ханс Лотар Штепан, може би совеста на Германија проработе затоа што на времето многу лобираше на страната на Грција при промената им на името на Македонија, ја поддржи, па еден, нели, голем државник германски си доби и островче како награда од Грција, како ги наградува, нели, луѓето што работат за каузата на земјата. Може би треба да учиме и ние. Што ќе му дадеме? Може би островоно во Преспа. А може ќе стане, може ќе стане асално место конечно. Сигурно дека ќе го култивира многу повеќе. Ќе го европеизираме според нашиот премиер. Интересен, интересен. Ќе го европеизираме. Тоа си ќе европеизира и опозицијата и вратно интелектуалната опозиција. Сака да не влезе ми во тие констатации, може да ги скоментирате или да се... Не знам, вие сте водител, вие сте домекин. Професоре, некој велат, за секој косини 30 е доста. Ја ќе ви се заблагодарам тука. За... Благодарам и јас на вас. На вистина, убави работи, освежува вака кога ќе го споделите интелектот, не сме сите студенти. Благодарам на студентите што ве посетуваат и ги слушаат вашите продуховени предавања, а ќе ги прочитаме по пораките. Сега ќе видиме, сигурно може и ќе бидете обвинети дека сте примале мито и корупција или дека сте барале, тоа е веќе... Особено мито го примав. Мито го примав? Мито и комшија ме ето. Комшија. А со оно другото не знам. Мито Мицајков, го знаеме. Професор, уште еднаш ви благодарам за гостувањето во емисијата. Убаво е да се... Мислам дека пружите на неколку моменти кај народот, им пративте една убава порака во смисла свесноста за собствената ситуација да не ги доведува во очај. Туку напротив, да ги доведува во едно делување. Јас прв беков... реков јас, битно е да се живее во рејки се. Така. Значи не предавајте се. Значи ние во смисла и како што ја често пати на еколозите која повикуваат да го исчистиме светот, ја рекам први ми чистете дома, ти избањај се, па дома, својата соба, значи и внатрешното наше очистување после ќе ни помогне. Да, метовата хигиена е многу битна. Ви благодарам уште еднаш за учеството во емисијата, а почитувани гледачи, по кратката пауза продолжуваме.